Приватни парцели, овоштарници и обработливо земјиште со мешана државно-приватна сопственост се појавуваат меѓу чисто државното земјиште во Злокуќани на кое треба да се гради новиот клинички центар. Министерот за здравство Венко Филипче изјави за Макфакс дека клиничкиот центар ќе се гради на 30 хектари, а не на целата локација од 85 хектари со намена здравство во Генералниот урбанистички план за Скопје. 80 на хектари, што сметаме дека е преголемо место на кое што ние би го сместили клиничкиот центар, иако планираме да се таму префрли и медицинскиот факултет, но и да се направи центар за истражување на младите лекари и студентите по медицина, нешто што сега недостасува, а сериозно влијае на нивото на експертиза кој што младите лекари и студенти го стекнуваат за време на едукацијата. Тој вели дека е формирана работна група во која членуваат Министерството за здравство, Министерството за транспорт и врски, град Скопје, општина Карпош и катастар. Се работи на подготвителни работи на процедурата што треба да доведе до распишување барање за идеен проект. Во меѓувреме треба да се направат испитување на земјиштето, треба да се утврди кој дел од земјиштето е чисто државно и дали е тоа доволно големо да биде сместен на новиот клинички центар. Доаѓаат во предвид и други постапки околу земјиштето, но генерално земјата е одредена со Генералниот урбанистички план и таа се наоѓа многу близко до психијатриската болница во Бардовци. Негде околу 30.000 квадратни метри, кои се сопственици на приватните парцели, не може ни да претпоставиме. Но станува збор за земјиште кое што допрва, како што ви кажав на почетокот, ќе се работи, ќе се ажурира подлогата, ќе се прави анализа и целта е да овој клинички центар се смести само на државно земјиште. Во Министерството за здравство се работи на новата локација за клинички центар од март годинава, но точна локација се уште не е утврдена. Од јавно достапните податоци од катастарот, Макфакс направи мапа на државното земјиште на посочените 85 хектари во Злокуќани. Мапата покажа дека нема површина од 300.000 квадратни метри, односно 30 хектари исклучиво државно земјиште. Приватни парцели има насекаде, а има и парцели на кои државата ја дели сопственоста со приватници. Градоначалникот на општина Карпош, Стефан Богоев, вели дека за целиот потек ќе подготвуваат нова урбанистичка документација и покрај тоа што за некои урбани блокови веќе имаат усвоено планови. На исток граничи со патот за Бардовци, на север граничи со пругата, на запад граничи со болницата за душевни болести Скопје, во Бардовци исто која се наоѓа, и доле на југ граничи со контактната така наречена зона со ископините на Скупи. Тоа е предел од околу 85 хектари мешано, приватно и државно земјиште. Во овој дел има на добар дел детални урбанистички планови, меѓутоа се уште не знаеме дали ќе бидат тие соодветни за проектот кој што се работи, затоа што Министерството за здравство го има готов проектот, ние би изготвувале планската документација. И тој потврди дека клиничкиот центар нема да се гради на целата површина од 85 хектари. Мислам дека постојниот комплекс на водно, на падините на водно, зафаќа околу 25 хектари и тоа е павилионски систем. Односно, знаете, имате една клиника, па друга, па трета. Овде, колку што знам од министерот, целта е да има интегрирана зграда во која што ќе се најдат сите клиники, за да не се доаѓа во ситуација пациент, народски кажано, да го возат со инвалидска количка или болнички кревет по улиците за од една клиника до една друга. Така да таму мислам дека горе-доле со истата површина би им било доволно на Министерството. Новата локација за клиничкиот центар во моментов е безмалку непристапна. Министерот Филипче објасни дека се предвидени две нови сообраќајници кои ќе водат до центарот, едната од Карпош, а другата би била продолжение на булеварот Словенија. Министерството го има во предвид и сегашниот пат за Бардовци, кој е во близина на локацијата, а можно е да се направи железничка станица поради близината на пругата, се планира и хелиодром. Иако беа најавени 420 милиони евра за изградбата, министерот Филипче вели дека се уште немаат финансиска конструкција. Многу тешко да се каже, тоа делот за обештетување на земјиштето го оставам на експертите, тоа не е у рамките на активностите на Министерството за здравство, а колку точно ќе кошта ќе биде врз основа на анализата за потребни легла. Така да не би навлегувал сега во финансиска. Не, заради тоа што
не заради тоа што тоа ќе зависи само од податоците кои што ги извлечеме од тој анализи. Бројот на легла, а врз основа на моменталниот број на легла и нивниот степен на искористеност. Од Министерството за финансии не одговорија на прашањето од Макфакс дали се подготвуваат за експроприација на приватните парцели во Злокуќани на кои ќе се гради клиничкиот центар и по која цена државата ќе плаќа квадратен метар приватно земјиште. Министерот Филипче очекува за година и пол да завршат геолошките испитувања, да се решат сите работи со локалитетот Скупи кој е во близина и да се распише огласот за идеен проект. Министерот вели дека новиот клинички центар може да биде пуштен во употреба за 5 до 6 години.